Кино, библиотека, театарска сцена, галерија за изложби. Сето ова го добива Македонска Каменица со новиот објект на Домот на културата. Станува збор за инвестиција од Европската Унија од ИПА компонентата за прекогранична соработка, во која општина Македонска Каменица соработува со бугарската општина Белица. Освен новиот репрезентативен објект на Домот на културата, Културно-информативниот центар Романса ќе добие и други новитети. Со 60.000 евра од пари од Европската Унија, Културно-информативниот центар Романса ќе набави најсовремена киноопрема, која што ќе се користи во иднина. Со набавка на најсовремената киноопрема, Културно-информативниот центар Романса во иднина ќе почне со редовно прикажување на најсовремените светски филмски изданија. Освен киноопрема, во домот ќе биде сместена и градската библиотека. Исто така, освен на современата киноопрема, Културно-информативниот центар ќе набави и персонални компјутери, каде што ќе се користат за потребите на градската библиотека, која што исто така ќе биде сместена во Центарот за култура. Со овој проект Македонска Каменица конечно доби објект во кој ќе може да се развива и унапредува културниот живот во ова мало место на падините на Осогово.